Механизација ангажирана од Обштината Кочани започна со градежните работи на изградбата на втората фаза од фекалната канализација во населеното место Видовиште, Обштина Зрновци. Започнуваме со изградба на втора фаза од фекалната канализација во село Видовиште. Износот на финансиската конструкција е 6 милиони денари и 1 милион и 50 илјади денари обврска на Обштината да ги плати. Значи, овде се работи за втора фаза, бидејќи една фаза веќе имаме минатите години изработено. Се надам дека со ова, значи, ќе ги покриеме и останатите граѓани во Видовиште. Втората фаза е долга некаде околу 3,6 километри, а веќе имаме изградена една фаза од 1,5 километри. Според предвидувањата, втората фаза од фекалната канализација ќе биде готова за 2 месеци. Напоредно со ова, во населеното место Зрновци привршуваат работите на изградбата на повеќе наменско доигралиште, кое се очекува да биде предадено